Што е генетика? Генетиката е наука која ни објаснува зошто личиме на мама, тато или баба. На пример, можеби имаш иста боја на очи како тато или иста коса како мама. Гени и хромозоми. Секој од нас има гени. Тие се мали информации во нашето тело. Гените живеат во клетките, а клетките се како минијатурни градови. Гените се делови од ДНК, која се наоѓа во хромозоми. Тие изгледаат како тенки нишки. Како се раѓа бебе? Секое бебе започнува како јајце клетка од мама и сперма клетка од тато. Кога ќе се спојат, добиваме 23 пара хромозоми, половина од мама и половина од тато. И така започнува растењето на едно ново бебе. Дали ќе биде момче или девојче? Како ќе знаеме дали бебето ќе биде момче или девојче? Еден пар хромозоми одлучуваат дали ќе биде момче или девојче. Ако има X и У хромозом, ќе биде момче. Ако има X и X хромозом, ќе биде девојче. Па вака или онака, сѐ зависи од тато. Зошто сме различни? Секој добива различни гени од мама и тато. Некои гени се посилни, доминантни и тие победуваат. На пример, ако еден ген вели да имаш јамички на образите, а другиот не, посилниот ќе победи. Близнаци. Постојат идентични близнаци кои имаат исти гени и изгледаат исто. Но постојат и различни близнаци. Тие имаат различни гени и можат да изгледаат поинаку. Тие обично се родени од две јајцеклетки. Проблеми со гените. Понекогаш гените не работат како што треба. На пример, албинизам значи дека нема боја во косата или кожата на детето. Постои и мускулна дистрофија, каде што мускулите стануваат послаби со време. Историја на генетиката. Во 1800-те години еден монах по име Грегор Мендел проучувал грашок. И токму преку грашокот ги открил правилата за наследување. Подоцна, Уотсон и Крик ја откриле формата на ДНК, а потоа научниците почнале да создаваат клонирани животни како овцата Доли. Зошто е важна генетиката како наука? Генетиката ни помага да разбереме како растеме, зошто сме уникатни и како може да лекуваме болести. Гените се како мали рецепти што не прават нас, ние. Гените сме ние. Сега знаете зошто личите на вашите родители и што ве прави посебни. Не заборавајте да лајкнете, да се претплатите и да споделите со пријателчињата. Се гледаме во следното забавно видео. Чао!